Две декади надвор од системот. Денес гради кариера на готвач. Валентин Ракип. Ја во животот никогаш не се тргнав од таа желба што сакав да бидам. Валентин работи како готвач, но 20 години бил невидлив за системот, без матичен број и државјанство. Валентин готви во кујна. Викам, ќе терам, па што сака нека е. По добивање лична документација, Валентин е формално вработен. Кујната станува негово место на припадност и иднина. Претежно ја гледам да земам одговорност на мене, да ми биде првин, ја кога ќе го правам да биде вкусно, за да биде на муштеријата уште повеќе. Без родители и без системска поддршка го градел својот пат со помош на менторство и со лична истрајност. Па ја ја запознав реално Магде во „В лице в лице“. Па имавме соработка со незе, па стварно ми беше голема поддршка во животот. Магдалена Чодиноска Кузмановски, организација Паблик. Валентин го запознав кога непосредно пред да наполни 18 години, значи баш неколку дена беа во прашање. Беше многу скептичен на почетокот, тоа го забележав кај него, меѓутоа во исто време беше толку многу мотивиран и беше сигурен дека го сака тоа, што некако и на мене ми го пренесе, затоа што ја видов желбата кај него. Институционалната борба на неколку фронта е завршена. Ние работевме на неговото психосоцијално здравје, на неговото ментално здравје, да остане он во целата оваа борба приземен, меѓутоа и потоа корисен за себе и за општеството. Учевме многу работи. Учевме од тоа како одредени работи се читаат, затоа што тој сака да биде, и тогаш кажавме и така и видовме дека сака да биде готвач. Дома готвеше за семејството и тргнавме од тука. Не е лесно ни тоа да го извлечете кај лице кое никогаш никој не го прашал што сака да биде. Желбата за знаење го издвојувала од сите други. Он ме научи дека нема невозможни работи и дека кога ќе се откаже, замислете државата да се откаже од вас. И кога државата ќе се откаже од вас, ако сте вие доволно упорни, дека не може да не може. И така беше овој случај со него. Јас сум навистина горда дека неговата приказна е нешто кое што сме го промениле од корен и за кое што и идни генерации ќе имаат бенефит од таа поддршка. Валентин и Магдалена разговараат во канцеларија. Таа негова вклученост и таа негова мотивација и мене ми даваше сила. И ја многу работи покрај него научив. Ја реално се гледам као успешен во животот. Сум успеал што сум сакал и денеска сум со име и презиме. И стекнав доверба во животот и до луѓето. И денеска сум Валентин, кој што има документација во секакви можности као што имаат и други луѓе. Ја би рекол некаде 8 години, па некаде ќе бидам славен, некаде ќе работам во некој во познатен ресторан. Упорноста може да ја победи и невидливоста. Видео серијал „На лице в лице“ за луѓе што ја живеат промената.